60.000 евра, злато, накит и цигари пронашле цариници на граничните премини на државата во неколку случаи. 13.900 евра, три златни монети и една златна плочка од околу 90 грама се откриени од страна на мобилен царински тим кај двајца патници кои се пријавиле за излез од државата на граничниот премин Табановце. При личен претрес на лицата, во џебот од јакната на возачот биле пронајдени 23.900 евра, а во неговиот паричник и во преден џеб од неговите панталони биле пронајдени три златни монети, секоја со маса од околу 8 грама и една златна плочка со маса од околу 90 грама. Согласно законските прописи, на патникот му биле вратени 10.000 евра, додека 13.900 евра, златните монети и златната плочка се привремено задржани. Контрола на автомобил кој се пријавил за влез во државава на граничниот премин Ќафасан, кај со возачот пронајдени се непријавени 20.000 евра. Според Законот за девизно работење на странката се вратени 10.000 евра, а остатокот од 10.000 евра се привремено задржани. На излез од државава на граничниот премин Богородица, кај четворица патници се пронајдени вкупно 20.000 евра. Бидејќи немале потврда од овластена банка или менувачница при излез од државава, на секој од патниците им се вратени по 2.000 евра, а остатокот од по 3.000 евра или вкупно 12.000 евра се привремено задржани. Во други случаи запленети се 30 штеки цигари со турски акцизни маркички, 279 парчиња накит бижутерија и 30 килограми монистри. На граничниот премин Табановце извршен е детален преглед на возило, при што се пронајдени 60 литри домашна ракија која е одземена.